Денеска специјалното јавно обвинителство ја доби првата пресуда. Имено обвинетите во случајот Тврдина 2 беа осудени за кривичното дело кое што им се ставаше на товар, односно осудени дека уништувале службена документација и со тоа сториле кривично дело фалсификување службена исправа. Ваквата осуда на судот е во рамки на нашите очекувања. Ние неколку пати до сега повторивме дека имаме цврсти докази и тоа се потврди со одлуката на судот. Судијата во краткото образложение ги потврди сите ставови кои што специјалното јавно обвинителство ги имаше, а тоа е дека не може подредените да бидат изземени затоа што постапувале по незаконска наредба на нивниот претпоставен. И во оваа насока, како што кажав и во завршниот збор и сега ќе се повторам, дека правдата не треба да ја бараме само во судниците, туку во професионалното и законито работење на сите државни и полициски службеници, кои што интересот на граѓаните и професионализмот треба да го стават пред наредбите и незаконските наредби и желби на нивните претпоставени. Во оваа насока изразуваме задоволство што барем за овој случај правдата излезе на виделина и очекуваме ваквиот тренд да продолжи и за другите случаи за кои што специјалното јавно обвинителство има поднесено обвинение. За завршните зборови рековте дека барате максимална казна за судот за Горан Груевски, дали ќе поднесете жалба до апелација? Ние би почекале да го добиеме отправокот, писмениот отправок на пресудата, ќе ги разгледаме аргументите на судот кои што ќе ги даде во пресудата, па потоа ќе одлучиме дали ќе се жалиме, за кои обвинети и така натаму.